Од плажите на Халкидики преку Сицилија и Сардинија, па се до Анталија и Тунис, каде годинава најчесто летуваат македонските граѓани. Од туристичките агенции велат дека Грција и натаму е убедливо најбарана дестинација, но новите чартер летови разбудиле интерес и за медитеранските острови. Македонските туристи често ги избираат и Турција, Египет и Тунис, а оние што бараат поблиска дестинација се одлучуваат за Албанија, Црна Гора или Бугарија. Иако цените на аранжманите се повисоки од лани, интересот е на исто ниво, а со раните резервации може да се најдат поволни понуди за сечиј џеб. Да, за одредени дестинации имаше поголеми покачувања, за одредени дестинации помали. Можам да кажам дека во туристичките агенции, заради тоа што има доста поголема понуда, имаше на одредени дестинации, сѐ уште има некои попусти, така да сѐ уште може да се најдат дури и во шпиц сезона поволни цени за резервација преку туристички агенции. Кога станува збор за домашниот туризам, прва асоцијација е Охрид. Македонскиот бисер и ова лето е полн со туристи, но освен домашните гости, расте интересот од странски посетители. Градоначалникот Кирил Пецаков вели дека целта е Охрид да се развива како дестинација и надвор од главната туристичка сезона. Веќе втора година со ред имаме огромен број на туристи, кои што туроператори ги носат од Германија, отприлика 45.000 за 2026 година, туристи од Германија кои што ќе ноќеваат и ќе бидат во Охрид надвор од туристичка сезона. Граѓаните кои летото го поминуваат во жешкото Скопје велат дека во градот недостигаат базени, рекреативни зони и уредени зелени површини, а дел со носталгија се сеќаваат и на езерото Треска, место кое некогаш беше едно од главните летни собиралишта во Скопје. Јас кога бев дете имаше езеро Треска, одевме таму, ама сега го нема. Мислам дека треба некој да преземе иницијатива со езеро Треска да се обнови сето тоа. За базени нема доволно. За разладување на Сарај на базенот овде најблиску ни е тој. Последните податоци од Државниот завод за статистика покажуваат дека бројот на туристи во првите пет месеци од годинава во споредба со лани е зголемен за 2,6%. Странските туристи се зголемиле за речиси 5%, додека домашните се намалиле за 4,4%.